Уште денеска издржате ги овие зимски температури во октомври. Од викендот се очекува постепено зголемување на дневната температура до 18 степени. Јас сум Александра Вуксановиќ, започнуваат вести на Слободен печат. Времето денеска ќе биде променливо облачно и студено со повремени врнежи од дожд. На некои од повисоките места ќе има врнежи од дожд и снег, а на планините повремен снег. Ќе дува умерен до засилен северен ветер. Максималната температура ќе се движи од 4 до 11 степени. Сообраќајот на регионалниот пат Никифорово Леуново Бунец е во прекинот синоќа поради врнежи од снег и паднати дрвја на коловозот. Максималната температура во Скопје денеска ќе достигне само до 7 степени. За време на викендот времето ќе биде стабилно со ниска утринска температура, а дневната ќе биде во благ пораст. Министерството за здравство набави 80.000 вакцини против грип. Следната недела се очекува да пристигнат вакцините, пошто имунизацијата ќе почне во втората половина од октомври. Набавените вакцини се 4 валентни вакцини од производителот Abbott Холандија. Со бесплатна вакцинација се опфатени ризичните групи по возрастни граѓани од 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години, како и лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и вработени во установи за социјална заштита на стари лица. Големи тензии во Виница. Кандидат за советник од ВМРО ДПМН претепал друг кандидат за советник од редовите на партијата на Шабан Салиу, објави Инфомакс. Според информациите на порталот, кандидатот со иницијали ДМ тешко го повредил претапаниот ИС, а тој неофицијално е во кома и лекарите се борат за да го спасат неговиот живот. Ова наводно било втор пат во рок од 2 недели ДМ да го напаѓа ИС. На снимката од синоќа од Виница се гледа како се собрала поголема група роднини и пријатели на претепаниот кандидат за советник, додека на улиците се и полицајци со автоматско оружје. Гневните луѓе се закануваат дека ќе ја запалат Виница доколку ИС им подлегне на повредите. Продолжува представувањето на програмите на кандидатите за локалните избори низ државата и денеска, на 5-тиот ден од кампањата. ВМРО ДПМН ќе одржи митинзи во Новаци, Могила и во Бидола. Караванот на СДСМ и коалицијата ќе биде во Дебарца и Вевчани, Струга, а митингот во Охрид ќе почне од 20 часот. Кандидатот за градоначалник на општина Гостивар на коалицијата АКИ, Валбон Лимани, ќе ја представи изборната програма. Во Гостивар на средби со граѓани ќе бидат и председателот на Левица Димитар Апасиев, кандидатот за градоначалник на општина Гостивар Дарко Грујовски, носителот на листата Никола Исаковски и останатите кандидати за советници. Потоа во Тетово средба со граѓани ќе одржат Апасиев, кандидатот за градоначалник на општина Тетово Катка Божиновска и носителот на листата на Тетово Боби Илиевски. И независниот кандидат за градоначалник на општина Гостивар Виса Радеми денеска ќе ја представи изборната програма. Политичката партија Демократи ќе одржи пресконференција пред Уставен суд. Општинските граници да ги кројат експерти, а не политичари. Потребна е нова територијална поделба на општините. Децидни се експертите. Премиерот и лидер на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски е спремен да се разговара на таа тема, зашто политичките прашања се затворени, додека лидерот на СДСМ Венко Филипче смета дека станува збор за сериозна тема, која ако се отвори како прашање треба да ги вклучи сите партии, експерти од областа и Европа, во контекст на процесот на интеграција на земјава. Малку е веројатно дека наскоро ќе има обид за ново прекројување на општинските граници, бидејќи македонскиот политички блок стравува од етнизација на прашањето и отворање на Пандорината кутија, пишува Мариела Трајковска. Пожар во магазините на Комуналец. Струмичките пожарникари спречија поголема трагедија. Вчера попладне избувна голем пожар во објекти што служат како магазин на јавното претпријатие Комуналец во Струмица. На терен интервенирале 4 противпожарни возила и 15 пожарникари. Пожарот бил во разгорена фаза и представувал сериозна опасност. Поради ризик по животите на пожарникарите кои биле длабоко навлезени во магазинските простории за да го совладаат огнот, било побарано од Еванам да се исклучи електричната енергија.
Во меѓувреме, друг тим на пожарникари и покрај обилниот дожд успеале да го отворат лимениот покрив за чадот да може да излезе од внатрешноста на објектот. Пожарот е целосно локализиран и изгаснат, но предизвикал голема материјална штета. Судијата Енвер Беџети, кој заедно со поранешниот вице-премиер Артан Груби, лани се најде на црната листа на САД за земање мито за судскиот процес за масовното прислушување на поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков, е конечно разрешен и не е веќе судија во апелациониот суд, потврдуваат од апелација за Слободен печат. Додека пациентката ми умираше дома, директорот на гериатрија се пазареше со мене како да дојдам до нејзиниот имот. Жената која ги пријави екс-директорот на јавната здравствена установа специјализирана болница за гериатриска и палијативна медицина Мухсин Арифи, како и негувателот од истата болница Блерим Амити, додека и барале 20.000 евра капар за да сместат неподвижна пациентка со повеќе здравствени состојби во болницата, сведочеше во основниот кривичен суд. Таа имала договор за доживотна издршка за пациентката, бидејќи родителите на пациентката починале. Сведокот рече дека недвижниот имот што директорот и негувателот и го барале во замена за хоспитализација на неподвижната пациентка, значело дека тие имаат увид во незината имотна состојба во катастарот на недвижнини. Темата е на Мирослава Симоновска. Денеска и утре посебен сообраќаен режим во Скопје поради официјална посета на претседателот на владата на Република Србија Ѓуро Мацут. Единицата за безбедност на патниот сообраќај ќе преземе мерки за посебен сообраќаен режим на подрачјето на град Скопје. МВР апелира до граѓаните да ги почитуваат наредбите што ќе ги даваат униформираните полициски службеници. Во момент кога европската дипломатија се подготвува за нови преговори со Украина, една стара балканска приказна повторно ѕирка зад завесата. Бугарското вето кон Македонија. Реномираниот портал Политико објави дека Бугарија би можела да застане на страната на унгарскиот премиер Виктор Орбан во неговиот обид да го блокира пристапувањето на Киев во Европската унија. А причината, како што е наведено во текстот, не е љубовта на Софија кон Москва, туку желбата Бугарија да си го задржи правото на вето во идните проширувања, особено во однос на Скопје. Аналитичарите предупредуваат дека македонското прашање за Бугарија полека се претвора во алатка за одбрана на сопственото влијание. А тоа значи дека ако Унгарија успее да го забави или да го услови процесот со Украина, Софија би можела да добие простор да инсистира на своите национални позиции и да спречи укинување на едногласноста при проширувањето. Пишува Мартин Богатиновски. Само еден брод од флотилата со хуманитарна помош продолжува кон Газа. Бродот Маринет со полско знаме, кој наведно има екипаж од 6 члена, е последниот преостанат оперативен брод на глобалната флотила Сумут која плови кон Газа. Израелската војска во голема мера ја растури хуманитарната флотила што се обидуваше да ја пробие опсадата и да однесе хуманитарна помош, апсејќи стотици активисти од десетици бродови. Ројтерс ја следи флотилата во живо. Аеродромот во Минхен затворен поради закана од дронови. Тоа е уште еден европски град што мораше да го затвори аеродромот поради необјаснети летови беспилотни летала. Вкупно 17 летови беа приземјени кратко по 22 часот по локално време вчера, што влијаеше на речиси 3000 патници. Израелската армија ги напаѓа позициите на Хезболах во Либан. Израелските одбранбени сили соопштија дека нивните војни авиони извршиле воздушни напади врз позициите на Хезболах во областа на замокот Бофорт во Јужен Либан, како одговор на она што тие го нарекоа терористички активности, што го прекршија ноемвриското примирие. Хезболах се уште официјално не го коментираше нападот. Ова беше последната информација во овие вести на Слободен печат. Повеќе вести ќе најдете на нашиот сајт. Благодарам на вниманието.